Добре дойдохте во 100-тото издание на Kids The Wiz. Денеска ние го славиме 100-тото видео. Пред да стане јутубер, како и секој друго дете, Марко поминуваше голем дел од денот на јутуб. Еден ден тој ми рече, мамо, сакам да бидам јутубер. Тоа беше како музика за моите уши. Како некој кој има долгогодишно искуство во медиумите, знаев дека можам да му помогнам да го оствари својот сон. Марко има 6,5 години, зборува, пишува и чита течно на два јазици, македонски и англиски. Од своето раѓање па до својата петта година тој живееше во Дубај. Пред скоро 2 години ние се преселивме во Битола. Марко обожава да црта и бои, сака да игра игри на компјутер и е многу темпераментен. Сака нови искуства и е голем другар. Во последните 3 месеци, само со своите 6,5 години, Марко направи 100 видеа на својот YouTube канал, наречен The Kids The Wiz. Не секогаш беше расположен за тоа, понекогаш беше изморен, но сепак даваше се од себе да ја заврши својата обврска кон јутуб. Сега слободно можам да кажам дека покрај школото, лего, џудо, гимнастика и фудбал, Марко одлично жонглира со сите своји обврски. Овие 100 видеа се сега за нас, но ние продолжуваме да работиме на други, за да ве мотивираме, инспирираме и бидеме позитивен пример за сите деца. Благодарам што не гледавте. Ако ви се допаѓаме, кликнете лайк и subscribe.